Деновите на плажата во изедничкиот центар Охрид остат редовните посетители, може да се забележат и разиграни деца и млади, кои учествува на летниот камп 2021 година во периодот од 7 до 15 август. Кампот го организираше Сојузот на изедници на Македонија. По пауза од две години поради COVID-пандемијата, повторно се активираа традиционалниот летен камп, во кој учествува околу 180 изведници од цела Македонија на возраст од 12 до 16 години. По принципот на учење преку работа и забава, деновите и вечерите поминува во другарување, учество во водени и забавни игри, еколошки и креативни работилници, стрелничество, ориентација, кампување, лидерство и останати изведнички животни вештини. Сите активности се одвиваат според владините протоколи за организација на настани на отворено и на тешните протоколи во Сојузот на Организацијата на изведнички настани. За програмата, логистиката и целата организација на кампот се грижа околу 20 волонтери, кои неуморно работеа секој ден, ги развиваа своите организацијски вештини, со насмевка на лицето се грижа за активностите за помалите и навремено подготвени. За подсетување, изведничкото движење представува најголема светска организација за неформално образование, која број преку 60 милиони членови и негова мисија е да придонесе во интелектуалниот, психичкиот, физичкиот, социјалниот и емотивниот развој на децата и младите. Од Сојузот порачуваат дека секој кој сака да се приклучи во изведничкото движење, тоа може да го направи во текот на месец септември, кога одредите во Македонија, ке ги започнат описите за нови членови. Во Кавадраци описот во изведничката организација може да се направи во изведничките одреди авантуристи и соколи, изведнички организации кои се формирани на темелите на далеко познатиот изведнички одред Страшо Пинчур од Кавадраци, основан 60-те години од минатиот век, а постоеше и актуелно работеше до крајот на минатиот век. И некои поблиски информации може да се добијат на службениот Инстаграм и Фейсбук профил на Сојуз на изведници на Македонија.